Кила, хернија или народски кажано брух претставува испаѓање на стомачната обвивка која поминува преку отвор на стомачниот ѕид. Оваа појава се јавува сѐ почесто и ги полни хируршките одделенија. Килата претставува еден вид слабост на ѕидот на абдоменот, на стомакот, и таа може да биде, на пример, предна кила, околу папочниот дел најчесто, може да биде горниот дел од стомакот и најчесто е ингвиналната, односно препонската кила. Симптоми многу не дава килата, дава некоја мала болка, али често пати, зависно колку е голема или мала, знаат тај процеп да направи еден оток, да излезат стомачниот дел, на пример, црево или било шо, и тогаш се јавуваат јаките болки. Кои се најчестите причини поради кои се јавува килата? Имат повеќе фактори улога, али најчесто провокативен фактор е кога се дигне тешко и повеќе заболуваат мажите од килата, пошто тие и не внимаваат кога дигат тежина и така натаму. Иако при појава на кила се препорачува носење на посебни појаси или друг вид помагала, за нејзино лекување постои само еден начин. Начинот на лекување е само хируршки. Секогаш се оди на хируршка консултација со хирурзи, кои што го лечат, со тоа што зависи пак од димензиите, големината на килата, али често пати стават мрежа и така некои други. За до ова да не дојде, потребно е одржување на нормална телесна тежина, зајакнување на стомачната мускулатура преку вежбање и, најважно од сѐ, избегнување да се креваат тешки работи.